Градинки, основни и средни училишта, поликлиника и околу 500 домови и денеска се со студени радиатори, откако раководството на Топланата Скопје Север соопшти дека нема да испорачува топлинска енергија бидејќи нема пари за да купи газ и нема добиено финансиска помош од владата, односно ЕСМ. Граѓаните се револтирани, велат дека напразно плаќаат сметки за парно, а сега со вклучените клима уреди за да не измрзнат, дополнителен удар по буџетот ќе биде сметката за потрошена струја. И они ова не може да оправат без нечија дозвола. Тоа е организирано. И они си имаат кори, знаат како, зашто, и нема на кого да му одговараат. И ово више не се издржува. Ово више не се издржува. Ово не е само ден, не е два. Ово се месеци, години, уназад само првите две години од како поставивме инсталација и парно во зградата, имавме парно, бевме сите задоволни. Овие два дена е катастрофа, дефинитивно. Ако се греете овие два дена? Нема, имаме air condition, имаме, пуштаме некој air condition, по нешто, ама не можеш цел ден да го пушташ. Поликлиника Чаире е еден од клиентите на Топланата Скопје Север. Од утрово и таа е со студени радиатори. Дали и колку влијае врз процесот на работа, не добивме одговор од директорот Мемеди, исто како и на прашањето како понатаму, дали ќе продолжат да ги греат просториите со клима уреди. Неколку градинки, основни и средни училишта, исто така се без парно грејење. Во основното училиште Петар Здравковски Пенко, дел од учениците утрово си заминале дома, а наставата е со скратени часови. Во втората смена, каде што се одвива оделенската настава, многу од родителите не ги донесоа децата у школа, пошто повеќето и се настинати и од страв да не се заболуваат повеќе. Како ќе биде од утре, тоа надокнадно ќе видиме како ќе се одвива, како ќе ни дават инструкции. Инструкции од МОН ќе се чекаат и во средното училиште Светан Димов, каде наставата за сега се одвива без прекин. Ќе ги замоливме и учениците, и вработените да најдат начин да го поминеме овој ден со најава дека утре би требало да има. Па најверојатно од МОН ќе ни даат некакви инструкции, но од сега не можеме да предвидиме до крајот на денот како ќе биде исходот. Од ЕСМ остануваат на ставот дека доколку АД Скопје Север не сака да ги прифати истите услови кои важат за сите други субјекти кои испорачуваат топлинска енергија, одговорноста паѓа исклучиво врз нив.